Празноговорниците од ДПМНЕ постојано се обидуваат да демантираат со измислици и гола вода реакции, без да ја знаат дефиницијата за непотизмот, која гласи злоупотреба на положбата во корис на своите роднини и приврзаниците. Но ние продолжуваме со факти и аргументи да ги информираме граѓаните. Директорката на медицинското училиште Јасмина Никич-Десановска, која јавно е прозвана од антикорупцијската за незаконито работење и непотизам, очигледно мува не ја лази. Таа во медицинско, покрај синот на директорката на училиштето Стив Наумов, си ја вработи својата внука економист како библиотекар, како и ќерката, внукот и блиска роднина на советничката за образование Снежана Петровска. Во средното училиште Таки Даскал, каде директорка е координаторката на Унија на жени Анита Ангелеска, вработени се сопругата на екс-техничкиот директор на Нискоградба, внук на советничката за образование Снежана Петровска, блиска роднина на председателката на Советот на општината Силвана Ангелевска и синот на директорот на економското училиште Василе Дранговски, кој другиот свој син го вработи во Министерството за одбрана, а внуката во економско како книговодител. Директорот пак на техничкото Ѓорги Ташковски во истото училиште си ја вработи сопругата како библиотекар, иако таа по струка е прехранбен технолог. Вработувања да, но зарем само блиски роднини на луѓето од првиот ешелон на ДПМНЕ. Очекувавме и се уште очекуваме раководството на ДПМНЕ конечно нешто да демантира од непотизмот во нивните редови.